Министерот за здравство доктор Венко Филипче е во домашна изолација поради присуство на состанокот во Куманово, на кој беше присутен и градоначалникот Максим Димитриевски, а е позитивен на ковид-19. Министерот Венко Филипче доцна синоќа објави на својот профил дека резултатот од неговиот направен тест на ковид-19 е готов и е негативен. Што туку ме информираа дека мојот резултат на тестирањето за ковид-19 е негативен, иако според проценката на епидемиолозите јас не бев во ризик, сепак одлучив да останам во самоизолација. Негативниот резултат го добивам на осмиот ден од самоизолацијата, во која што останувам до истекот на инкубациониот период од 14 дена. Сите мои активности и управувањето за кризата со коронавирусот во земјава и во изминатата недела се одвиваат непречено. Редовно одржувам онлајн состаноци со Комисијата за заразни болести, моите колеги, институциите, медиумите и владата. Така ќе биде и во наредната недела. Им благодарам на сите граѓани на поддршката и во оваа прилика уште еднаш потсетувам дека личната одговорност е предуслов за колективно здравје. Почитувањето на мерките досега дава добри резултати. Ако останеме доследни на ова и се прилагодуваме кон промените, многу побрзо ќе надминеме оваа состојба, објави на својот Facebook профил министерот за здравство доктор Венко Филипче.